Се помалку пари за коректорите на општеството. Општините се уште се ретки подржувачи на граѓанските проекти, поради што соработката меѓу локалните раководства и невладиниот сектор и понатаму останува на релативно ниско ниво. Најголем дел од средствата кои што се доделуваат и од буџетот на национално ниво, но исто така и од локалните самоуправи, се доделува со директни договори со некои организации, ретко кога има отворени повици, така да недостасува доста транспарентност во тие процеси. За сега НВО секторот во општините на истокот, како и во целата држава, функционира со странски донации. Европската унија дефинитивно е најголем донатор, меѓутоа постојат и други донатори кои што ги финансираат организациите. Тука е USAID, швајцарската развојна агенција, така да веќе мислам дека ете и од тој аспект во смисла на пристап кон донатори, организациите треба да бидат поактивни, вклучувајќи ги и организациите кои што делуваат на регионално ниво и тука во Штип поактивно да пристапуваат кон донаторите, затоа што средства има. Освен финансиската подршка, проблем организациите имаат и со секојдневниот начин на функционирање. Бевме изложени на притисоци, значи од наразличен тип, од квалификување клевети, значи некои невистини, без при тоа да се информираат за фактичката состојба која е. Меѓутоа мислам дека невладините ќе го надживеат сето тоа. Инаку, според истражувања направени од Центарот за граѓански комуникации, лани општините од источниот регион на НВО секторот дале околу 25 милиони денари. Од нив Штип дал 12,6 милиони, Македонска Каменица 3,2, Кочани 2,8, а Виница 1,7 милиони денари. Малата општина Зрновци за граѓанскиот сектор одвоила 45.000 денари, додека Карвинци и Чешиново Облешево ниту денар.